За само една година кај 11 пациентки од најисточниот дел од државава е откриен карцином на дојка. Најмладата пациентка има 33 години, а останатите се на возраст до 45. Овие фрапантни податоци се пласираат од рентгенолошкото одделение во Пехчево, каде мамографот е набавен по пат на спонзорство од швајцарската фирма Рош и од општина Пехчево. Во функција е само една година, а прегледани се над 400 пациентки од Берово, Виница, Делчево, Каменица и Пехчево. Мамографот во Пехчево не бевме ни свесни на почетокот колку многу ќе ни значи. Морам да потенцирам дека пациентите не ги оставаме само со дијагностицирана дијагноза. Им помагаме доста во контактот после тоа што следи, едноставно да не лутаат по нашите клинички центри. Но иако раното откривање е лек за карциномот, Министерството е глуво за потребите на пациентките од овој регион, па не само што мамографските прегледи во Берово и Пехчево годинава не се бесплатни, жените со поголеми дојки не можат да бидат прегледани во Пехчево, бидејќи здравствениот дом нема 2000 евра за да набави поголеми касети. Искористам тој разговор за апел до министерот. Никогаш не бил во Пехчево, никогаш не не посетил како здравен дом Пехчево. Нека дојде да не види. Сепак сме доктори и ние се трудиме самоиницијативно да им се најдеме на нашите пациенти. Нели не враќа да не бидеме сите на клиника, да бидеме, мислам, поангажирани ние докторите од провинција. Нека дојде да не посети, ќе му кажеме све што ни треба, може ќе ни помогнат. Младите волонтери од Делчевскиот Црвен крст го детектираа проблемот, па преку проект побараа да проработи мамографи во Делчево и прегледите да бидат бесплатни. Преку проектот „Сите се наши мајки“, од собраните средства организиравме превоз и финансиски ги овозможивме прегледите. Во рамките на проектот прегледани се десетина жени од руралните средини од Делчево.